Секторот за внатрешни работи Битола најави посебен сообраќаен режим за денеска и утре во Крушево, со цел безбедно и непречено празнување на Илинден. Денеска од 18 часот до полноќ ќе биде забранет сообраќајот за сите видови возила по главната сообраќајница во градот, од влезот на Крушево, место викано Стара бензинска, до крстосницата Тагас, а возилата можат да се движат заобиколно преку хотел Монтана Палас до спомен куќата на Тоше Проески и местноста Гумење. Сообраќајот по главната сообраќајница утре ќе биде забранет во периодот од 9 до 11 часот, а од 10 до 13 ќе биде забранет сообраќајот од местото викано Бензинска пумпа до местноста Мечкинкамен. Забраната за сообраќај за трактори, земјоделски машини и запрежни возила ќе важи за 1 и 2 август од полноќ до 24 часот на регионалниот пат Прилеп Крушево и Демирхисар Крушево, а утре ќе биде забранет сообраќајот за товарните моторни возила. Исто така, во двата дена, односно 1 и 2 август, ќе биде забрането паркирање патнички и товарни моторни возила по главната сообраќајница во градот. Од секторот за внатрешни работи Битола апелираат до граѓаните на Крушево да не ги паркираат сопствените возила по главната сообраќајница во градот во текот на овие два дена, со што би се обезбедило непречено одвивање на сообраќајот на целокупната манифестација за националниот празник Илинден. Министерството за внатрешни работи апелира до сите граѓани учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, како и сообраќајната регулатива за променетиот режим на сообраќајот.